Отворена бесплатна телефонска линија за пријавување евентуални повреди на избирачко место. Народниот правобранител отвори бесплатна телефонска линија за пријавување евентуални повреди за време на гласањето во првиот круг од локалните избори што ќе се одржат утре. Доколку граѓаните забележат неправилности или попречување при остварување на своето право на глас, ќе може да се јават на бесплатниот број 0800 543 21, кој ќе биде активен од 7 до 19 часот. Освен телефонски, пријави ќе може да поднесат и лично во седумте канцеларии на Народниот правобранител во Скопје, Битола, Кичево, Куманово, Струмица, Тетово и Штип, стои во соопштението од Народниот правобранител. Од институцијата потсетуваат дека надлежните органи се должни да обезбедат целосна заштита на уставно загарантираното право на глас, кое се остварува непосредно и тајно на избори. Избирачкото право е уставно загарантирано како еднакво, општо и непосредно и се остварува на слободни избори со тајно гласање. Никој не смее да биде повикан на одговорност поради остварување на ова право, поради што повредата на слободата на определување на избирачите, како и други повреди на избирачкото право, се казниви дела, соопштија од Народниот правобранител.